Марина Гоцевска од Кочани освои прво место за поезија и проза на интернационалната литературна манифестација Литеротопија 2020, што во организација на поетесата Милица Паулус се одржува секоја година, а овој пат, поради состојбата со коронавирусот, се одржа онлајн. Гоцевска е изненадена, но воедно и презадоволна од својот успех и од освоеното прво место, кое не е ниту прва, ниту пак последна награда досега кој ги добивала за своите литературни творби. На интернационалната литературна манифестација Литератопија го освоив првото место за поезија и проза со песната Медова горчина. Главен организатор на оваа манифестација е Милица Паулус. Прогласувањето на победниците се одвиваше онлајн, учествуваа учесници од повеќе држави кои се здобија со многу награди. Досега имам добивано повеќе награди, од кои последна беше по повод Велигден во организација на Евроарт. Гоцевска истакна дека како и досега и понатаму ќе продолжи со учество на литературни конкурси кои во оваа вонредна состојба се сѐ позачестени, бидејќи сите се дома и пишуваат и учествуваат и со тоа докажуваат дека од секогаш, а и сега ги сплотува поезијата. Нареден конкурс на кој ќе учествува Гоцевска е на литературниот конкурс што во организација на Фондацијата Гордана Такец ќе се одржи онлајн.